Како? Мораш да имаш камера, мора. Овие скандалозни сексуални навреди упатени од ученик кон професорка доведоа до бркање од училиште на две млади момчиња. Најверојатно не знаејќи дека е звучно вклучен онлайн часот во Скопското средно училиште Владо Тасевски, овој ученик упати жестоки, срамни и скандалозни зборови кон својата професорка, а се замолча кога дозна дека сѐ слушнала токму таа. Видеото за кое вријат социјалните мрежи е објавено на апликацијата TikTok. Како? Мораш да имаш камера, мора. Ма, свесен си дека те слушнав? Дали си свесен дека те слушнав? Ова ќе биде пренесено на класната. За полугодие единица. По ова видео реагира од Средното Владо Тасевски. Покрај навредувачот, од училиштето е избркан и ученикот кој недозволено го снимал часот. Чувствуваме должност да известиме јавноста по однос на случајот со недолично однесување на ученикот кој вербално нападна наставник во нашето училиште и ученикот кој неовластено го снимил и го дистрибуирал видеото од срамното однесување на ученикот. Денес заседаваше наставничкиот совет и едногласно донесе одлука да ги исклучи двајцата ученици. Од Владо Тасевски велат дека тие се училиште во кое се почитуваат кодексот на однесување, правилникот на онлайн настава и секоја повреда ќе била санкционирана.